Замрзнат е имотот на опозицијската ВМРО-ДПМН. Партијата не смее ниту да издава, ниту да продава недвижнини, а одлуката доаѓа од кривичниот суд по барање на специјалното јавно обвинителство поради предметот Талир, во кој 14 лица се обвинети за перење на пари преку партијата во периодот од 2009 до 2015 година. Со оваа мерка се забранува отуѓување на конкретниот имот како и давање под закуп на истиот. Дејствијата се преземени во рамки на предметот Талир, со оглед на тоа што постои веројатност истиот имот да биде отуѓен до завршување на постапката, информираат од СЈО. Една од причините за оваа одлука е што партијата во меѓувреме продала стан во Кисела вода вреден 100.000 евра, а неодамна председателот на партијата Мицкоски рече дека размислуваат за продавање или издавање и на централниот штаб поради рационализација на трошоците. За опозицијската партија ова представува политички мотивирана одлука. Генералниот секретар Јанушев вели дека целиот недвижен имот е во вредност од околу 10 милиони евра и со забраната од кривичен партијата ќе има потешкоти во функционирањето. Порача дека на овој начин власта ја оценува опозицијата и за одлуката за замрзнување на имотот, веќе имаат поднесено жалба. Од авион се гледа дека ова е класичен, ама класичен политички прогон и невидено политичко насилство со кое што директно се задира во правата на граѓаните да се организираат и да делуваат. Ова е класична злоупотреба на институциите и правосудниот систем во исполнување на политичката агенда на Заев. Затоа ВМРО-ДПМН бара под итно да се укине решението за привремената мерка донесена во текот на вчерашниот ден како неосновано и недозволено. Белата палата е имотот за кој СЈО уште минатата година побара замрзнување поради основано сомнение дека овој објект потекнува од сторено кривично дело во предметот Талир, во кој прво осумничен за незаконско финансирање поранешниот председател на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Според Центарот за истражување Скуп Македонија, ВМРО-ДПМН е една од најбогатите партии во Европа, според квадратурата која ја поседува на вкупно 69 штабови. Вкупниот имот на партијата, според Скуп Македонија, е 60 милиони евра.